Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите посна торта со јаболка. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: едно јаболко, 150 грама сечкани ореви, 18 лажици брашно, една кафена лажица сода бикарбона, две лажици мармалад од јагоди, 50 грама суво грозје, 150 милилитри масло за јадење, 150 грама шеќер, 150 милилитри вода. Потребното време за подготовка на овој десерт е 60-ина минути. Во тенџере ја ставаме водата. Тенџерето го ставаме на оган. На покрупната страна од рендето во длабок сад го рендаме јаболкото. Загреаната вода пак ја ставаме во длабок сад. Во садот го додаваме шеќерот. Потоа го додаваме маслото за јадење. Мешаме со лажица. Во садот ги додаваме и сечканите ореви. И сувото грозје го додаваме во садот. Потоа го додаваме мармаладот. И брашното го додаваме во садот. На крајот во садот додаваме сода бикарбона. Мешаме со лажица. Откако ќе ја измешаме содржината, го додаваме и ренданото јаболко. Повторно промешуваме. Со маргарин го намрсуваме тркалезниот калап за печење. Ја истураме содржината од длабокиот сад во калапот. Калапот го ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 170 степени. Го вадиме калапот од рерна. Ја вадиме тортата од калапот и ја ставаме на чинија за торта. Јаболкото го сечеме на половина. Со алатка му ги отстрануваме семките. Потоа го сечкаме јаболкото на тенки кришки. Лимонот го цедиме во цедалка. Со лимоновиот сок ги преливаме кришките јаболко за да не потемнат. Потоа кришките во форма на венец ги нанесуваме врз тортата. На средината на венецот ставаме вишниот компот. Со помош на цедалка со шеќер во прав ја наросуваме посната торта со јаболка. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 60-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!